Она што е за нас клучно и критично и што јас мислам дека нема да се промени е погледот кој што Унгарија го има кон Балканот, посебно кон Западниот Балкан и проширувањето на Европската Унија со земјите од Западниот Балкан. Унгарија на Виктор Орбан, впрочем Унгарија генерално, одсекогаш била во самото јадро на земји кои што жестоко го буткаат Западниот Балкан без услови да влезе во Европската Унија. Во оваа група би вброил уште две земји кои што не ставале никогаш огради. Тоа се Австрија и Словенија. И Италија би ја ставил тука, иако Италија како глобален играч, се разбереме, и други приоритети, сега Балканот не е на првото место, а овие три земји, Словенија зборуваме, нели, Австрија и Унгарија, секогаш имале една јасен вектор на нивната надворешна политика дека регионот сакаат да го видат во Европската Унија, тоа го гледаат и низ својот економски интерес, низ својот безбедносен интерес и така натаму.